А сега добро утро за нашиот гостин, доктор кој што ни доаѓа од Неуромедика. Добро утро за доктор Јован Меловски, кој што е специјалист по анестезиологија и реанимација. Ќе зборувате конкретно за вашата улога, така? Да, улогата на анестезиолог. Да го приближа мојата професија, да, да, до народот, односно, оние потенцијални пациенти. А сите сме пациенти. Да, до сите на некој начин, да. Повелете. Благодарам Искра, добро утро и добро не дојдовте од Медика. Да, кажавме за улогата на анестезиологот. Вие сте, мислам, дека вистинскиот човек кој треба да говори токму за улогата на анестезиологот, со оглед на тоа дека во оваа ваша професија сте од далечната 89 година. Уште од времето, ке кажеме, на Југославија. Да. До сега, сигурно дека многу медицината секојдневно дори носи новитети. Кој знае ни што сте, вие сте поминале секако соочувајќи се со сите оние новитети кои што го носи времето. Меѓутоа, еве, за вас и за вашата професија. Анестезиологот и неговата улога во медицината. Да, медицината би можел да се каже. Знаете, анестезија е збор кој представува една процедура во лекувањето на пациентите. Интересно е тоа што анестезиологот не е терапевт. Терапевтот е хирургот. Оној што поставува индикација за операција. Ам би сакал да кажам, меѓународно е расширено мислењето дека е тоа опивка. Аха, да. Суштински е точно. Почетокот на анестезијата била како опивка, една рауш маска на кој се капало етер. Тоа е опивка, тоа е спиве, тоа е, да. Сега тоа ни останува како некаква си стигма, меѓутоа развојот на нашата техника, развојот на средствата за анестезија, развојот на... Како што кажа, од времето па до денес. Тоа има огромна еволуција и денеска веќе анестезијата веќе е во една сосема друга позиција од тогашната. Така да... Во овие процедури кои што се следуваат од како пациентот ќе биде индициран за операција, односно кај него ќе се утврди дека преку оперативен захват треба да се заврши лекувањето, тој доаѓа кај анестезиологот. Хирургот го упатува на кај анестезиолог. Што е она што вие во тој момент треба да го сторите како анестезиолог? Ајде да појаснам. Две работи се. Прво, тоа е моје интервју, разговор со пациентот за неговото минато, медицинско минато и минато на лекови, примање на лекови. Значи, она се тоа што мене ме интересира и кое би можело да го доведе во опасност животот на пациентот. Тоа е оно што мене ме интересира и го истражувам преку тие прашања. Прво прашање кое го поставувам кај пациентите е дали сте биле на операција до сега. Добро. Ако бил, кој тип на операција? Може да биде спинална, може да биде обшта. Најчесто се обшта и подобшта анестезија. Обшта разбираме целосна. Целосна анестезија, да. Тоа ќе го појаснам наредно, пошто да дојдеме до едно и до друго. Второ, дали се лекува во болница? Односно, дали имал некоја посериозна здравствено нарушување кое побарувало лекување во болнички услови? Така. Дали пие некои лекови редовни, како од профило на антихипертензиви за притисок, шеќер, реуматика, антиаритмици, антикоагуланти, мислам, тоа се се лекови кои што можат да ми ја нарушат процедурата во операционната сала. И ако такво нешто постои, ние со наши техники, договор со пациентот и хирургот, тие работи ги исправаме тековно. Не може да објаснам секоја позиција, зашто е многу. Значи, тековно ги исправаме, да речеме. Но сепак овие пациенти кои што ги споменавме, кои што еве примаат лекарства, сето ова што сега го споменавме, вие како анестезиолог точно знаете, според лекарствата, како вид на анестезија треба да се даде и што е она што го практикуваме во моментот? Так. За да не дојде, нели, до животна загрозувачка состојба. Е, сега,
на основна историјата на пациентот, јас понекогаш има потреба од преглед. Морам да го послушам со слушалки, да погледам уште нешто што он има. И ако нешто постои, онда кое што би пречело на процедурата на анестезија, зборуваме. Так. Не на хирургија. Да. Се изолирам. Хирургија си е хирургија. Анестезија. Сега конкретно, зборуваме само за вашата професија. Значи, ако е потребно, ако постојат такви, ние ги нарекуваме контраиндикации, одношто пречки, во мојата процедура која би јас пробел за време на операцијата, онда барам или сам ќе го направам тоа, со моје лекарство, моја знаење и познавања, или пак ќе барам асистенција од моите колеги, консултанти, специјалисти, да, за да пациентот биде доведен во оптимална состојба за да биде опериран. Хирургскиот дел, хирургот ќе се го заврши. Да. Јутоа веќе. Овој другиот дел е исто так. Многу важен, да. Да, да. Сега, најважниот. Јас би го објаснил и техниката и процедурите на модерна. Верувајте дека да, ја интересира со оглед на тоа дека горе доле сите ние сме биле под некаква упивка, сме го почувствувале тоа како што кажавме сите сме пациенти. Да. И што се случува, да, убаво е да објасниме. Би сакал да го доближам до ова. Е, вака сега, значи, нашите средства со кои што јас располагам и ние колегите анестезиолози располагаат се од профилот на хипнотици, како што е диприванот, ние го викаме диприван. Тоа е другото име, маци, го знам како диприван. Потоа располагаме со седативи од бензодиазепинската група, со нив работиме и често, мислам, не аменуваме. Ова зборуваме за оние лекови што ги употребуваме за да пациентот биде доведен во состојба на анестезија. Така. Потоа аналгетици. Сите го знаат фентанилот, сега американци го многу рекламираат. Рекламира, да. Али тоа, да, тоа е лек кој што ние го употребуваме за оперативна процедура. И фентанилот има неколку форми. Едната форма е обичниот фентанил, имате фентанил кој што е силен, значи обичен, и уште еден, ние го викаме реми фентанил, тој е негде 100 пати посилен од обичниот фентанил, меѓутоа многу пократко трае, многу брзо настапува неговото дејство, а многу брзо да прекинува. Вие знаете за како вид на операција треба да станува збор и како вид на анестезија да се даде упивка, со оглед на тоа колку часови се нели потребни за оперативниот зафат. За некој треба може би пократок период, а за некој треба многу подолг период. Е сега тука што правиме? Вака, анестезиологот мора да познава структурата на операцијата. Не ви е лесна и вас работа според тоа што го зборуваме? Не, ќе ви кажам, не е за лесно. Тие, се работа, мене ми е лесно се, пошто ја сакам мојата професија. Да, верувам, да. Меѓутоа треба да сме многу сконцентрирани и специфични, така, сакам е да кажам, да. Значи, анестезиолог мора да познава операцијата, структурата на операцијата. Да го одобрижам тоа. Имате хирурска болка од 1 до 10. И сета таа болка поминува низ процедурата на анестезија. Нивото на длабочина на анестезијата зависи од хирурската болка. Така. Ако јас видам дека хирурската болка ќе настане, јас само ја продлабочувам состојбата на пациентот. Кога ќе почне хирургот да излага од операцијата, ама се ја превршува, тоа што јас ги прекинувам лековите, полека пациентот тие лекови ги одработува, и пациентот се буди. Так. Е, сега би сакал да ви објаснам процедурата конкретно како еден пациент доаѓа до стол. Ајде да слушнеме, да. После... Еве јас како сум дошла до таа улога, да. Откако мојот интервју ќе заврши и видам со како пациент кој се неговите минуто фармацевско и медицинско. И анестезија прогласува, анестезија прифаќа. Односно, јас прифаќам да водам анестезија кај пациентот. Често пати меѓу народот кажуваме кој ти даваше анестезија. Тоа е погрешно. Тогаш давање не е тоа боза. Едноставно да се напиеш, да. Од чашка. Да, анестезија се води. Токму тоа се водење на анестезија. Анестезијата се води низ хирургскиот третман, односно низ операцијата.
Пациентот доаѓа до одделот, пречекува сестричката, се повторно се прашува алергијено, сестричката има налог од мене да уште еднаш ја праша. Знаете, често пати пациенти безбунети, згржени, ќе пропуштат да кажат. Можат и за, да, да заборават, па да настане, не дай Боже, да, и мојата се работка со сестричката, која што ќе го прими и го спреми пациентот, е да уште еднаш ја праша. Така, пошто нивото е поинакво, по-лесно после опушта пациентите. Пациентот се спрема, се става облека негова, значи спавача и како што иде за сала операциона. За операционата сала. Јас имам процедура, например, уште во собата, кај што е пациентот, кај што лежи, да се босне вена и да се даде антибиотик. Од прилика према договора со хирургот. Али битно дека инфузија мора да има. Се симнува пациентот у сала, се поставува на стол. Прво што се дава е седативот, бензодиазепински препарат. Ми го викаме мидазолам. Сега не знам колку ќе им значи името на пациентите. Но тоа знаеме дека многу брго заспиваме. Епа, јаде се, ова е тоа што вас ве спушта. Во секунд, само што ке те прашат како е беше вашето име. Ко ќе одадете мидазоламот, пациентот чувствува како да се напил една чаша виски. Така, најанош на ек, сака отприка е приближно чувството. Потоа се дава аналгетик, значи во комбинација. Ние го викаме фентанил, тоа е аналгетик. После 2-3 минути, откако ќе видам пациентот на која позиција, значи, они обично потонуваат од овие две лекарства, две работи се мерат. Пулс оксиметријата, неговото дишење, да не сум претерал, и неговиот притисок кој што е тековен. Значи, редовно го мерам секој 5 минути притисокот на пациентот и за време на операцијата. Така. Потоа се дава диприманот, тоа е лекарство хипнотик, односно со тоа лекарство пациентот заспива. У суштина, диприманот е лекарство кој што ја одвоја кората на големиот мозок, сивата мозочна маса, од белата. Он е тој што ја блокира сивата маса на мозокот и субкортикалните јадра, со тоа што он доведува и до падна притисокот на кај пациентите. Примерно, ако имате вие пациент со 160 притисок, кој што не е баш така пријатен за анестезиологот, со давањето на диприманот, тој притисок може да падне и до 70. Зависно како го давате. Се веќе тоа се малку тајни на нашето знаење. Меѓутоа, тоа е за пациентите и разбирливо. Да. Потоа пациентот се додава уште малку аналгезија, аналгетик, и се објавува дека пациентот припаѓа на хирургот. Дотоа беше мој. Додека го воведа балетезија. Да, хирургот, да. Потоа објавувам дека, го кажам на колегата, пациентот е ваш. Идемо дали. Мојата работа си ја завршила. Не, не, мојата работа е уште. Вие сте присутен секогаш во операционата сала? Тука нема мрдање. Тука, чим влезам ја во анестезија, ја пациентот веќе... Да, си поясниме да знаеме. Да. Не можеме да оставам неговите витални параметри да ви ги изнем. Нема мрдање, сакам да кажа. Да. Значи, практички, за време на интервенцијата, се следат неколку витални параметри, пулс оксиметрија, која што треба да биде над 93, притисокот и фреквенцијата на пулсот. Значи, тоа се знаците за длабочината на мојата анестезија и притисокот. Так. Е, сега, кај обично и окото се гледа како прозорец, пошто окото треба да биде тесно. По дејство на моите лекови, тоа е. Да не заборам да напоменам да во салата операциона кај машината постојат и така наречени спарливи средства. И па тој азотниот оксидол, кој што е силен аналгетик, а лош анестетик, и севофуран, го викаве ние. Тоа се потекнува од прастарите хлоропормот. Така он се развил до севофуран. Разни техники. Тоа е севофуран, кој што е силен анестетикум. Кој што е добро помошно средство.
да би анестезијата биде оделок помазно, како фласмо. Ако останете без депо, да како да идете од искоцка. Така нешто би изгледало приближно. Значи, многу е битно да се пациентот сатурира со вода, течности, ние го викаме натриум хидрохлорид, или ринген раствор, и така се тие наша... Во времето на операција. Салински, да, тоа се така наречени салински раствори и декстроза. Значи, за да крвотокот биде добро сатурија, приемот, ние го викаме на кај срцето прелоуд и афтерлоуд. Значи, полнење и празнење на срцето. Да го одржиме на една убава физиолошка граница, за да срцето не страда. Зашто преметувањето, одма веднаш добивате забрзување на срцето или успорување на срцето. Ние треба тоа да го одржиме за време на операцијата. Пациентот помине без загрозување на виталните параметри. Зависно се и операција може да биде ризична. Може да е хирушки ризична. Верувам да сакав да прашам, меѓутоа, ајде да не одиме во негативна конотација. А, затоа не, што... мора да се знае. Да, да, но мора да се знае, затоа што има многу специфични операции едноставно во моментот да се спаси нечи живот. Да. Е, сега некогаш за жал, сигурно дека и се губат животи. Меѓутоа, се... зависно нели од состојбата на, на човекот. Ќе ви кажам, тоа се... Ние често пати ги предвидуваме таквите операции, кои што се ги нарекуваме операција со зголемен ризик. Ризик, да. Не би сакала ризична. Нема операција ризична. Секоја операција е за спасување на одреден живот. На одреден живот, така. Зголемен ризик, ние го зборуваме, по здравјето на пациента. Така. Би сакал тоа да го објаснам. Нека јас работам научно. И кај нас доваѓаа пациенти кои што се болни, с нивни од нивната болест е надвор од телото, од врато нагоре. Да речеме, карциноми на ларинкс, на грлото, на грлото, карцином на вратот, или други болести кои се поврзани, убото исто, воспаление и така. И тоа пациентот доаѓа со својата болест, системска. Значи, има притисок, има шеќе, има се. Со операцијата кај нас нема да се поправат тие состави. Тие можеме и да ги продлабочиме. Тоа е та тоа е тоа прв... ризик за кој што зборуваме. Да, што зборуваме да го вкалкулирате ризикот. Што вие ќе направите со вашата анестезија и операторот? Тој напад на пациентот, операцијата, суштина агресија. Од како ќе се заврши тоа, да видиме колку ќе биде неговиот организм способен да се бори. Односно, ние не делуваме на основната болест, да речеме на шеќерот или на туку, на така. Тоа е специфика. Слушајќи ве вака, да, кажавме дека вие сте толку години веќе како работите како анестезиолог, сте поминале секакви видови на операции, сте имале со пациенти толку многу контакти и така натаму. Ме интересира, еве, да ги искористиме барем овие минути за крај. Зошто вие се одлучивте во животот за оваа професија? Како ви кажам? Динамиката. Динамиката и како да ја знам, потребни се многу медицински знаења, ама и многу љубов. Верувам. Да, од ова што го зборувате, верувам. Јас се гледам да се реализирам преку ова моја професија, ама не, како да кажам, себе. Повеќе својски. Средбата со пациентите, па би можел да кажам, тоа се деца од една година до 90 години. Во еден момент во моите сали во Ушно имаме тонзилектомија кај двогодишно детенце, а отварање на стома за 99 годишен пациент. Живот. Тоа е оле тоа ме влечеше. Ако веќе зборуваме, динамичноста, сеопфатноста, на таа професија се опатност е така. Да, и за крај, би сакала да споменам за тоа што убаво многу ни објаснивте која е улогата на, на анестезиологот. Вие сте сега во Неуромедика и тоа да споменеме. Две години мислам дека, да. Нели, како и да е. Еве,
од едно своје лично искуство, па би сакала да ве прашам, кај пациентите, секако дека анестезиологот, нели, кога доаѓа прашува за лекарствата, имаше пациентка која се имаше напиено од овие што се за настенка, нешто ја вратија назад, не ја оперира. Која, зошто е тоа така? Што пречи, што смета? Во која институција? Во државна болница. Државна болница. Дали има влијање или нема влијање тоа? Интервјуто. Мене ми беше чудно, затоа морам да ве прашам бака јавно. Тоа е веќе проценка на колегата, на анестезиологот. Дозволувам да имало реална причина, а меѓутоа објективно... Од овие што се напивките тајлохот и слично нешто така. Да, тоа делува на коагулантната функција на крвта. Значи, ако она пријала до тогаш, операцијата биде поврзана со некакво крварење, претече крварење, онда пациентката бива вратена за да лекот престане со дејство. А, така. Значи, некаква причина имало. Јас не можам да влегувам о тоа. Меѓутоа, повторно се враќам на она моја фармаколошка анамнеза. Фармаколошка, да видам кој пациент, кој лекови ќе пие, колку време. И... Па да, за она за што зборуваме, да споделиме и да ве прашам токму за ова што како е едно некој лично искуство. Да, тоа е веќе проценка тековна. На анестезиолога, значи да. Многу ви благодарам, но тука времето не истече, но вие многу убаво објаснивте, како што кажав, и вака народски да кажам, за да сите убаво разбереме за вашата улога, и сигурна сум дека многумина од нас, како јас и останати други гледачи, поминале ова што го зборува и точно знаат, меѓутоа кажав ми кога спиеме, кога сме под опивка, што е улогата на анестезиологот во тој момент. Да, се грижиме за тие витални функции. Јас сум многу среќен што има прилика да влезам во етерот. Така. Секако треба некоја ќе може би ќе измислиме некоја причина да дојдем уште на да поразговараме. Зошто да не, секако добро дојде ли сте. Така се надевам бара. Да. Добро дојде ли сте, многу ви благодарам и секако и уште години успех во вашата работа. Успешна работа. Ќе се потрудиме. Верувам.